На самиот почеток би сакала да ве поздравам, да ви пожелам топло добре дојде на сите вас, љубители на овој вид уметност, и воедно да го поканам градоначалникот на општина Кавадарци, господин Митко Јанчев, да ја отвори изложбата, а воедно и да ја прогласи манифестацијата Тиквешки гроздобер за отворена. Од сите настани и случувања во нашите животи ни остануваат да ги паметиме и спомениме преку фотографии кои се навраќаме наназад во минатото. Денес сме сведоци на почетокот на уште едно издание на Тиквешкиот гроздобер, приказна под отворено небо. Оваа година ќе се обидиме да биде уште подобра од претходните, а фотографиите ќе останат да сведочат за сите наши организации, наспевки и здравици со чаша вино. Денешната изложба на фотографии од тиквешките гроздобери од 1965 до 1981, фотографии направени од Бранко Ивановски, не потсетуваат на едно време во кое нашето Кавадарци имало посебна убавина, време во кое тиквешкиот гроздобер се славел на еден посебен начин, време на кое сите кавадарчани се горди. Почитувани присутни, нека ни е честит и берчет и овој тиквешки гроздобер. Се надевам дека ќе уживаме во овој тродневен фестивалски настан и ќе покажеме дека сме добри домаќини и воедно да имаме квалитетно и добро вино и долговечно, нели. Тиквешки гроздобер 2019, Кавадарци, овој септември, на 6-ти во петок. Трап Стейшн, Тони Зен и Два Бона. 7-ми, сабота, Антонија Гиговска, Јелена Розга, диџеј Методи Христов и многу други. 8-ми, недела, големо карневалско дефиле преку ден, а вечерта настапува Здравко Чолиќ. Дегустација на вина и вински производи, скара и староградска музика и многу различни забавни случувања за уште една приказна под отворено небо. Ве очекуваме. Ваша општина, Кавадарци.